Ало. Колку чини аутфитот на Антонија вечерва? 10, заокружете. Антонија, колку чини твојот аутфит вечерва? А што да кажам? Помоли се на Господа и почни. Што да кажам за да не ги изнервирам? Ама многу кошта стварно. Пуно кошта. Priceless, ај. Не може, тоа не ти го прифаќам па три пати да се родиш. Ова преубаво парче го направи повторно Дејан Сидор и кошта. Он тебе не ти мисли добро изгледа. Пошто ти кога ги кажуваш цениве на неговиве парчиња, тоа иде далеку. Искрено да бидам, стварно не знам колку кошта, ама може да го прашаме. Ало. Ало, колку чини аутфитот на Антонија вечерва? Нема цена вечерва. Како нема цена, кажи? Некои 15.000 евра ќе завршат работа? 10, 10, може 10? Да заокружиме на 10. Не ме зезајте, 10, заокружете. Значи, аутфитот на Антонија Гиговска чини 10.000 евра. А чекај, а шминка, коса, кај? Чекај, не сме дошли. Чевлите, кажи ми. Чевлите се... Се носи патики. Не, чевлите се околу 5.000 денари, мислам дека или 100 евра, така нешто. Добро. И не ми се од сега купени, одамна ми се купени. И не се по вакво поголем или помал број, таман ми се сега, да не се секираат гледачиве. Шминка, фризура, гледаме дека вечерва си нешто близу. Даниел Николовски и... Секогаш наша Данче. Да, Викторија Бурсак го направи стајлингот, Дејан Сидор, нели, го искомплетира тоа целосно да изгледа вака како што изгледа. Косата е Зоки Давитков Лакшери. Thank you very much, baby.